19-то продолжение на конститутивната седница во собранието на Република Македонија, на која на дневен ред се формирање на комисија за прашање на изборите и именувањата, но и денес без прогрес. Пратеникот Илија Димов ќе потенцира дека мора да се дебатираат темите врз основа на кои се воспоставува договорот постигнат помеѓу парламентарните партии што сакаат да формираат мнозинство. До председавачот со седницата Трајко Велјановски за начинот на водење на седницата повторно реагираа пратениците од СДСМ. Велјановски рече дека тој мора да работи во согласност со деловникот за работа на собранието, но ги повика пратениците да се откажат од репликите и контрарепликите за побрзо да се изгласа комисијата. Пратеничката за Туровска одговорницата рече дека пратениците од албанските партии ја дале поддршката за формирање мнозинство повекувајќи се на колегите од ДУИ, поради тоа што лидерот на СДСМ Зоран Заев ветел дека ќе ги прогласи албанците за држава отворна нација, дека ќе воведе целосна двојазичност и ќе го воведе јазикот на цела територија и дека ќе изгласа резолуција за геноцид на албанското население. Затоа и дебатата која што не сакаат колегите од Социјалдемократскиот сојуз со ствари не им оди во прилог, настојуваа преку процедуралните забелешки, искористувајќи го членот 78 став 2 да ја прекинат дебатата во собранието, не сакајќи да им ги поставувања прашањата на кои што се должни да одговорат пред да преминеме на она следна точка, што значи избор на председател на собранието. Не е спорно и она тие што го направио со 20 пратеници да дадат предлог за иден председател на собранието на Република Македонија, но и тоа не ги спасува од дебата, почитувана колешке. Ке морат кога тогаш да се одважат и да дојдат на говорницата и да дадат одговор на прашањата кои што народот треба да ги слушни пред било што да се преземе понатаму. Нова неизино излагање се надобра за Крсто Јовановски, исто така од ВМРО-ДПМН, кој зборуваше дека изјавите на Зијадин Сила, поранешен градоначалник на Струга, од каде доаѓа за Туроска, задираат во соживотот во овој град каде живеат припадници на повеќе заедници. Јовановски рече дека за овие изјави на Сила дебатираат само пратениците од ВМРО-ДПМН, но и пратениците од СДСМ кои ги добија трите подписи од неговата алијанса за албанците мудро молчат, па дури кога ги навредуваат. Сурија Рушиди од Алијансата за албанците во контрареплика рече дека се остава впечаток дека изјавите на албанскиот премиер Еди Рама и на неговиот колега Сила, македонските пратеници ги читаат наопаку. Заедничката декларација на албанците според пратеникот Рушиди е придонес за натамошна стабилизација на државата. Лјупчо Димовски од Социјалистичката партија во својот говор истакна дека жилбата за власт на СДСМ довела до тоа граѓаните постизборно да бидат излажани и измамени. Сите ние сме оптеретени со постизборни случувања, за кои изостанаа сериозни одговори за жал, а се наоѓаме и во ситуација на притисок и наметнување ставови на оние кои ги загубија изборите, иако за нив се употребија сите средства и се искористија сите начини за реализација на предизборен инжиниеринг, предизборен етноинжиниеринг, во што исходот е спорност на изборните резултати заради нивната неверодостојност, тоа е впечатокот кај јавноста. Понатаму спроведен е класичен постизборен инжиниеринг и генералната констатација е општата изборна измама и постизборното газење на изборната волја на македонските бирачи со примена на една, би рекол, весела математика која не е одраз на вкупното расположение кај граѓаните. ВМРО-ДПМН и денеска побара од пратениците од СДСМ да се откажат од така наречената тиранска платформа, го повторија ставот за брзи избори и им дадоа поддршка на граѓаните кои денеска по 53 пат ќе протестираат.